Насмевки на лицата, но и радост. Денеска измамија дел од членовите на Латино група од Струмица на штитениците од Заводот за заштита и рехабилитација Бања Ванско. Тие денеска сакаа да ги изненадат штитениците и да им покажат дека помеѓу децата нема бариери и предрасуди. Им поделија флаери и со самиот почеток на танците посакаа заедно да уживаат во Латино нотите. Овите на ритмичката група Ритм Плюс Овлек од Струмица денеска упатија силна порака до сите лица со пречки во развојот. Дека не е само 3. декември кога треба да се сетиме на нив, туку секој ден. Така и тие денеска на последниот 3. ден од Божик ги посетија и им приредија пријатна забава. Овие луѓе, како во целиот свет, така и во Македонија, секојдневно се соочуваат со бариери кои го попречуваат нивното учество во обштествениот живот и неретко тие лица живеат во сиромаштија и на маргините на обштеството. Честопати, обштеството овие луѓе ги игнорира и ги става во неинаква положба во однос на останатите граѓани, односно ги дискриминира и обесправува. Но денеска, децата членови на Ритм Плюс го докажаа сосема спротивното.